За петнаесетина деветооделенци, тоа е почеток на часовите по изборниот предмет сеопфатно сексуално образование. И сега ние тука треба да им помогнеме да изградат правилни ставови, правилен однос кон врската. На терен има гласна опозиција за негово воведување. Истите кои што го промовираат ССО профитираат од абортусите. Тотално ирелевантно и неточно. Осум добавувачи на струја на црната листа на Регулаторна. Ќе бидат обврзани да превземат мерки. Доколку не превземат ништо? Доколку не превземаат, ќе продолжиме со постапките за одземање на лиценци. Секогаш кога ќе заврне зимска доба, значи сите над 40 куќи се поплавени. Затоа ги побаравме петте имиња кандидати за градоначалници за да ги прашаме како мислат да создадат хумани услови за живот во Шуто Оризари ако бидат избрани. Во градот во кој секој некаде брза, некого нервира и во исто време загадува, дури 12 кандидати трчаат за градоначалничката позиција. Хаотичен. Лош е сообраќајот. Ќошт хаос комплет. Дел се воздржани. Ќе биде подобро. А тој што е на позиција мисли поинаку. Сериозно подобрување во изминативе 4 години.